Добар ден, почитувани, ова е најновата епизода на магазинот за родителство 0+ месеци. Baby Led Weaning е метод на воведување цврста храна кај бебињата, кој се разликува од традиционалниот начин на хранење со лажичка и кашички. При преминот од млеко кон храна, на бебињата им се сервираат парчиња храна со соодветна големина, кои ги земаат со прстињата и самостојно ги стават во уста. Кои се предностите на овој начин на дохрана и на што треба да се внимава? Што ако бебето почне да се гуши? Разговараме со Катерина Галич, сертифициран инструктор за Baby Led Weaning. Кога и како да започне дохраната кај бебињата? Што се презема? А ако бебето на дохрана нема столица, ќе ни појасни доцент доктор Наташа Најдановска-Алуловска, педијатар. Разговорот ќе го проследите веднаш по рекламите, ќе имате можност и вие да се вклучите со ваши прашања во програма. Затоа, останете на Телма. При преминот од млечна кон немлечна исхрана, на бебињата обично им се нудат кашички и блендирана храна. Но има еден модерен начин на дохрана, познат како Baby Led Weaning, кој што уште се опишува како самостојно хранење на бебето од самиот почеток. Па што тоа точно подразбира? Ќе прашаме денешната гостинка, а тоа е Катерина Галич, сертифициран инструктор за Baby Led Weaning. Катерина, добре ни дојде во студиото на Телма. И добар ден. Бебе, на самиот почеток да ни појасните, што е тоа точно Baby Led Weaning? Baby Led Weaning, или како што кажавте, почеток на дохраната, каде што бебето го води самото јадење. Значи, родителот е задолжен за да се спреми безбедно храната, а бебето ја подига храната и самостојно ја става во устата. Нели се преминува прво од шмукање, затоа што бебето се раѓа со рефлекс на шмукање, а подоцна со тек на време каде што ние сме модел и покажуваме како се џвака, се негува и рефлексот на џвакање. Родителите не ја нудат храната со лажичка? Не. На каков начин му се сервира на бебето? На бебето сервираме храна која што е, например, за 6 месеци имаме друга величина, за 9 месеци поинаква, затоа што 6-месечно бебе не може да фаќа со пинцета или со прстохват, може да фаќа предмети само со цела дланка и на тој начин им даваме поголеми парчиња храна. Битно е како се спремени, која е текстурата. А величината нели ја одредуваме во зависност од намирницата која што ја нудиме. Затоа што боровница на 6-месечно бебе не може да му понудиме во оригинална форма, може да му понудиме како джем, може да му понудиме намачкана на лепче или притисната со лажичка, а потоа понудена. Но на 9 месеци веќе тоа бебе треба да почне да фаќа со пинцета и на тој начин ја служиме на 9 месеци. А што се нуди на 6 месеци? Со кои продукти обично се почува до храната со Baby Led Weaning? Почнуваме со различен вид на дохрана. Првично морам да кажам што не сме бебето да јаде, не сме продукти да јаде со премногу сол, со премногу шеќер, се извинувам, никако мед, а смее да јаде се од 6 месеци со тоа што имаме специјален протокол нели за алергените. Јаде се од зеленчук, се од овошје, нели месо, житарици, припремени нели на начинот како што треба да се припрема за 6-месечно бебе. Значи нема оној пристап на воведување најнапред на овошје, потоа зеленчук. Не? Да. Може да се даде? Нема таков пристап затоа што во поново време насоките на педиатриските организации се дека тие се застарени методи, дека повеќе не пратиме табели на воведување на посебни намирници, освен ако не се топ 10 алергени. Затоа што нели статистиката вели дека односно што ние првично даваме банана, а бананата е многу редок алерген во светот. Да, има деца што се алергични на зрела банана, а не се на зелена банана, но тоа не го земаме во предвид. Така треба да се однесуваме и со секоја храна што ја нудиме, освен со оние алергени што се многу јаки и што се нели статистички на ова поднебје признаени како такви. Обично кои продукти ги давате првпат на бебињата? Првично, првата неделя даваме нешто што е многу лесно за родителот да го припреми, за да се навикне на методот кој што го имплементира. Тоа е нешто што е приготвено или обарено, или варено, или печено, но текстурата е кога ќе се пипне нели храната да се спојат палецот и показалецот. Или нели ако ние самите тестираме на јазикот да го допреме непцето, толку мека храна, иако нивното непце е многу појако. Ни донесовте неколку примери за тоа како би можело да изгледа детското мени на самиот почеток. Значи, овие продукти на која возраст обично може да се понудат, бидејќи гледам банана, морковча, брокула,
И сега имате различни варијации на сечење, например некои родители им е по-згодно на овој начин да ја послужат бананата. Бананата може да се изљупи, да се подели на 3 дела и потоа да се послужи. Значи, уште еднаш да вака да се даде бананата на 6 месеци. За да може бебето да ја држи со Добра. цела дланка. 6-месечно бебе не може вака да јаде. Сите предмети што ги фаќа со целата дланка. Нема да ја стави избека. целата банана во уста? Па не, еве ова е раче на 6-месечно Добра. бебе. Значи ова треба да го става во уста, или добра. ако ви е налагано да го става, да ја става кората, тогаш се лупи цела банана. Така. Ако таа бега од дланката, тогаш мора да се препелка во некое брашно, за да не се лизга, нели, затоа што тоа ќе фрустрира ако му бега храната од дланката. Потоа морков, гледате повторно, величината е битна за држењето, за бебето да не се фрустрира, а не заради безбедноста. Безбедноста ја имаме кога храната ќе биде, сега не знам колку може да се види на камера, упс, Аха, добро, да биде глатко, за да може нивната вилица кога ќе ја притисне да се распадне во устата. Значи не даваме оној термин цврста храна. Цврста храна никако не даваме, се што даваме или многу зрело и меко, или приготвено да биде лесно за соџвакување во вилица. Со тек на време ги предизвикуваме и даваме и поинаква храна и поинаква текстура. Еви и брокулата, пак е нели имитација на бебешка дланка и имаме нешто што е многу зготвено. За да може нели бебето да го соџвака и потоа да го голтне. Што има уште во Има чинишчето? и сега ова не е зрело киви. Кивито Добро, треба да но биде треба- многу зрело. Но тоа исто така Моето може не на е. почеток да се Да, даде, така? Да, се дава на овој начин. Излупено. Да. И лепче. Тостирано секогаш, затоа што бел мек леп прави, нели, може да се залепи на непцето и на грлото, затоа сакаме се да биде и истостирано и да биде намачкано, за да биде влажно, за да може бебето да го соџвака во устната шуплина. На која возраст се воведува месо според овој метод на дохрана? Па не е само според овој метод, туку новите препораки се почне веќе од 6 месеци, затоа што имаат недостаток на железо, сите овие бебиња, залихите се трошат од нели тоа што го земале од матката, се трошат залихите од мајчиното млеко и се препорачува да се почне многу порано да се дава нели месо. И не хеме железо растително, но мора да се внимава колку се внесува, дали се внесува во текот на денот со витамин С. Но бебињата на 6 месеци можат ли да соџвакаат месо? Да, можат соџвакаат ако ние знаеме како да се приготви. Месото мора да се приготви да биде сочно. Сокот треба, затоа што во устната шуплина тие не може да лачат толку многу плунка за некоја храна. Ако веќе правиме, например, мелено месо, мора да биде многу сочно, да го измешаме со некој зеленчук, со морков, со брокула, за тоа да биде убаво, нели, сочно сготвено. А ако се даде парченце храна? Ако се даде парченце месо? Исто треба да биде многу меко и многу сочно. Значи, ништо не сакаме да биде тврдо, како тврда кременадла, например, тоа никако не се дава на мало бебе. Сега, колку често бебињата само ќе ја наблюдуваат храната на самиот почеток или ќе си играат со неја наместо да ја конзумираат? Да, велиме дека не си играат, туку си учат за целиот процес и учат како едно семејство јаде, со тоа што на почетокот нели зборувавме за како преминуваат од шмукање кон ставање во уста, откинување на парче, потоа жвакање, и тоа е еден процес кој трае кај секого различно, зависи нели од развојните фази кои што се случуваат со тоа бебе, но најчесто од почетокот, ако се 6-месечни бебиња, околу 3 недели, додека не почне бебето активно да жвака и да ја нели внесува храната со жвакање и голтање. А како да се процени колку бебето изело, колку исконзумирало, колкав дел од храната завршило на подот? Сега тоа е уште една интересна тема, а тоа е дека нели зборуваме за немлечна дохрана и млечна храна. Во светот и во тие нели педиатриски организации кои што препорачуваат дохрана од 6 месеци се вели дека млекото е основна храна на бебиња до 1 година. Дека не треба ние да ги скратуваме млечните оброци. Затоа и е стравот кај родителите кога гледаме колку едно бебе изело и која е количината што е изело. Со Baby Led Weaning внимаваме што ќе се даде, затоа што е многу битно што ние ќе спремиме од колку бебето ќе изело. Ќе има многу големи придобивки ако шмукне, например, 2 пати некое месо, отколку ако јаде, нели, ако изеде цел морков. Но може ли да се јави подхранетост доколку родителите едноставно не процениле како што треба, што да биде сервирано
во чинивчето и доколку бебето едноставно не сака одредени продукти да ги сконзумира. Еве не сака месо. Да, во нашите процес да, но може да се замени нели со лажичка. Бидејќи родителите, се извинувам што прекинувам, Да. значи кога бебето не сака месо и прават кашички, знаат да го замаскираат месото. Ќе го изблендираат заедно со нешто што бебето го обожава и ќе изеде кашичката. Како тука да се реши проблемот ако бебето одбива нешто? Што се случува со тоа несакање? На бебињата секоја храна им е нова. Сите вкусови им се нови. Тие бебиња се навикнати на млеко. Млекото има сладок вкус, плодовата вода е сладка и формулата е сладка. Ние не може да очекуваме едно бебе ако му понудиме брокула дека веднаш ќе го засака вкусот, нели мора да научи што е тоа, како изгледа, која му е текстурата и да научи дека е дел од нивната исхрана, така и со секоја храна. И со месото, и со бананата. Некои бебиња ја одбиваат и банана да јадат на почеток, но нели подоцна разбираат дека тоа е дел од нивната исхрана, од нивната традиција, дека тоа се јаде дома и по некое време ја прифаќаат и таа храна. Значи очекуваме дека ќе почнат да јадат кога ќе бидат изложени на истото. Не треба да се повлекуваме ако некое дете не ја прифаќа на почетокот храната, нели да ставаме гард дека тоа е толку. Не се јаде таа храна, моето бебе ќе биде само на еднолична исхрана. Значи упорноста на родителите е многу важна. Да. Сега овој метод на исхрана има низа позитивни страни. Бебето самостојно се храни, еве да наброим уште некои: социализација, комуникација со родителите. Да, порано развивање на орално-моторичките вештини, значи координација око, рака, подигање на предметите, поран развој на пинцета, говорот и нели не толку голема пребирливост подоцна во животот кога ќе биде изложено на уште поголеми нели и различни рецепти, избор и јадење во градинка со своите врсници. Може ли ова да биде добро решение за оние бебиња кои што одбиваат да јадат кашички? Може да. Сепак не кажавме, со овој метод не се нудат само парчиња. Сета кашеста храна која што треба бебето да ја јаде, ја правиме погусто и ја нудиме со лажичка. Например, ако сега не знам дали ќе успеам, ќе се потрудам. Добро. Да ја земам брокулата. Значи ова не е обична лажичка, така на средината има едно дупче. Добро, може само да биде многу мала за многу мало бебе. И Добра. потоа нели ја нудиме лажичката на овој начин и бебето ја јаде кашестата храна на овој начин. Ако бебето не го изеде на пример парчето месо, доколку имаме ние спремно нешто кашесто, го нудиме и тоа. Така уште еднаш ве да видат родителите како изгледа оваа лажичка. Значи се притиска се притиска варената, блендираната храна како сакате и се нуди на тој начин со тоа што бебето само ја става лажичката во уста. Значи не дава родителот? Не. Повторно? Ја нуди. Ја нуди бебето лажичката, треба да ја но фати и да ја стави во устата. Бебето само да си ја внесе во уста. Само ја внесува во уста и нели препораките се да бидат повеќе лажички затоа што тоа многу брзо го прават 6-месечни бебиња. Значи потребна е повторна инволвираност тука и активност на родителот. Дефинитивно. Сега родителите многу устравуваат од гушење кај нивното бебе. Да. Што ако дојде до такво нешто? Ева можеме и да видиме некои видеа кои што се однесуваат на тоа. Да, гушење е многу ретка појава статистички кај, например, можам да кажам за Америка и за Канада, кај деца под една година, најчесто децата под една година се гушат од предмети. А веќе над една година тоа се случува нели со храна. Има и студии во Австралија и во Турција каде што се вели дека хранењето со овој метод нема поголем ризик отколку со кашички и со блендирана храна. Родителите мора да направат дистинкција што значи гушење и како тоа изгледа и што значи користење на еден многу битен рефлекс во нашето тело што се вика гег рефлекс. Така, јас ќе поберем од реже да ги видиме видеата на кои што има бебиња кои што се засркнуваат. Да, различни се рефлексот на кашлање е различен од рефлексот на тоа се вика гег, не го знам правилниот термин на македонски. Така? Да, ајде да видиме. Еве ги, може и на видеот зидо, така? Ова изгледа стресно за родителот. Изгледа стресно, но сепак е многу безбеден механизам каде што или рефлекс каде што бебето ја исфрла недоволно изџваканата храна подалеку од душникот. И нели со ова безбедно учи како се џвака храната која што сака да ја внесе нели со тек на време, ако вежба и ако нели му е понудена храна во парчиња. Како родителот да реагира во овие ситуации? Прво треба да се подобри информативно да знае што точно гледа. Второ мора да знае дека не треба некои работи да се прават, како гласно викање, плашење, удирање на бебето, тоа не се препорачува затоа што се шири нели трахејата.
се препорачува да бидат мирни, да ги охрабруваат да кашлат, затоа што ова не трае долго. Трае само на почетокот, додека бебето се навикне што се случува. И да се навикне дека таа храна не треба да биде веднаш готната, туку прво соџвакана, а потоа готната. Едноставно е процес. Вие второто дете на ваков начин кај второто дете применувавте ваков начин на дохрана, ви се случил ваква епизода? Да, се случува, но не многу често. Обично се случува некоја храна која што е полеплива или некоја храна која што веднаш сака да биде соџвакана и изедена, кога не се толку внимателни. Затоа е многу битно процесот на само хранење да нема големи дистракции, да се релаксирана атмосфера, да нема телевизија, играчки, туку само да биде фокусот на храната која што е пред детето. Кога зборуваме за негативните страни на овој метод на дохрана, тука мора да се нагласи чистењето по оброците, бидејќи храната завршува не само на подот, туку насекаде во станот. Да, мислам дека тоа премногу се потенцира, затоа што тоа се случува само ако храната е прекашеста, ако станува збор за ориз, овес, со секоја друга храна која што е вака во парчиња не би требало долго да трае тој процес, затоа што навистина се преспретни, предпазливи и знаат што се случува и да речеме за по еден месец од таа експериментална фаза дека стварно ќе почнат да бидат и тие предпазливи што прават со храната, нели да не биде на сите страни, затоа што 6-месечно бебе има многу различни рефлекси и не му се толку развиени рефлексите колку на 9-месечно бебе. И веќе тогаш знаат и што се јаде, учествуваат во заедничките оброци, покажуваат колку им се допаѓа, дури сакаат нели да јадат и очиниите на родителите. Значи не секогаш има долготрено чистење по оброците. Не се сложувам дека тоа е најголем проблем. Обично родителите се одлучуваат на ваков принцип на дохрана кај нивните дечиња, кај нивните бебиња, кога ќе имаат второ или трето дете. Да. И има и многу храбри со први деца. Кога ќе увидат каде биле тие што било негативно од кашичките, од тоа долго готвење кашички, една иста текстура, која што бебето ја одбива по некој време, затоа што едноставно не е интересна, немаат никаков предизвик, вкусот е секогаш некој чуден, не оригинален вкус на оригинална намирница и бојата е секогаш некоја различна, чудна боја. А ние сакаме нели до една година да внесеме повеќе намирници и кога бебето ќе го седнеме на една година, сваќаме дека бебето не знае што е тоа пред него, не знае како изгледа бананата во оригинална форма, морковот, месото, брокулата. Така да тие се негативните страни кога станува збор за долгото хранење со кашеста и блендирана храна. Вие вашето дете го храневте, вашето прво дете го храневте со кашичка, зошто се одлучивте да имате поинаков пристап со второто? Искрено, првото дете уште многу рано почна да пробува интересни вкусови, околу 9 месеци. Почнав да му готвам некои интересни бисквити, значи не беше константно на кашеста, на блендирана пасирана храна. Одлуката за второто дете сметав дека може, дека е способен, затоа што гледав како се развива, како ги става работите во уста и мислев дека треба да се проба, да видиме докаде ќе биде нели со тоа хранење. А потоа сакав и да го пренесам тоа што сум го увидела како позитивна страна од само хранење. Учевте, се информиравте пред да го примените овој начин на дохрана? Да, бев на обука во Америка и потоа го применивме методот. Откако тоа се случи, се сертифицирав и во Канада, а сега сум сертифицирана во Solid Start мрежата во Америка. И како изгледа сето тоа кај нас? Има интерес, бидејќи држите обуки? Да. На Инстаграм сте позната како мајката Ката? Да. Држам месечни обуки, каде што со родителите онлайн им презентирам како правилно да го имплементират метод. Многу е битно да се правилно информирани, која храна не се служи никако, која храна се модифицира, која храна ја служиме од 6 месеци, како се даваат алергените, зошто ги даваме, дали тоа трае 3 часа. 3 часа, значи таа трае обука и има заинтересирани? Има заинтересирани секој месец. Секој месец. Јас ви благодарам многу за вашето денешно гостување во магазинот за родителство 0+ месеци и што на родителите им ги представивте основите на овој принцип на дохрана кај дечињата. Да благодарам јас. Почитувани, останете на Телма, во вториот дел на емисијата ќе зборуваме се за дохраната.
треба да изгледа до храната кај бебињата, односно преминот од млечна кон немлечна исхрана? Ќе ја прашаме доцент доктор Наташа Најдановска-Алуловска, педијатар во Аџи-Бадем, Систина. Докторке, добре ни дојдовте во студиото на Телма. Добар ден. Добро ве најдов, благодарам за можноста и ве за никои работи да поразговараме вака на камера. Овие се работи што ги зборуваме постојано секојдневно во нашите амбуланти, ама и ве малце по широк аудиториум да запознаеме со овие нови трендови. Така, користи дури бабите и дедовците да се запознаат со некои принципи на дохраната, да, бидејќи ти имате понекогаш едни ставови, родителите имате други, па доаѓа до конфликтни ситуации, па еве да разрешиме што е точно, што не. Еве, првото прашање во денешната емисија е кога треба да започне дохраната? На која возраст? Има ли вистина дека бебето во првите 6 месеци треба да биде ексклузивно доено со мајчино млеко? Така, ставовите за почеток на дохрана некако се менуваат низ годиниве, иако тоа беше круто 6 месеци, ексклузивно доење или хранење со адаптирана млечна формула, сега веќе тие ставови се менуваат и во европските и во америчките релевантни здруженија, и насоките се да ги почнеме дури и оние здруженија кои што издаваат гајдлајнси со почеток на хранење на 6-месечна возраст, сепак прават одстапница во однос на тоа каков е психомоторниот развој на детето и колку е детето спремно да тој период на хранење го започнеме нешто порано, така да сега повеќето здруженија се со став и со препорака да хранењето го започнеме помеѓу 4-тиот и 6-тиот месец. И иако малку е дискрепанца на препораките од 4 до 6 месец, се сепак два важни месеца во кои што бебето поминува некои мајлстоунс, односно развојни фази кои што се значителни за овој период, сепак акцентот би го ставила на тоа да измеѓу овие 4 и 6 месеци возраст на бебето некој направи проценка колкав е степенот на зрелост на бебето за да почне да јаде во 4-тиот или во 6-тиот месец. Во однос на... Како се проценува дали бебето е подготвено да јаде? Проценката е малку суптилна. Тоа што родителите би можеле дома да направат како проценка е тоа дали бебето знае да седне и колку време седнува исправено по 90 степени. На 6-месечна возраст ретко кое дете знае да седи самостојно на 90 степени агол, и тоа да ја одржи рамнотежната положба на 90 степени повеќе од неколку секунди. Обично на 6-месечна возраст децата седат со раце со придржување кон напред како столче триножец, така да самостојно седење подолго време во 90 степени на 6 месеци не е развојна проценка, не е развојна скала која што мора да се поседува. Значи, би советувале да видиме какво е подседнувањето на детето во исправена положба или седење со подпирање со рацете кон напред, колку бебето има моторички вештини да ја држи, да ја контролира главата во исправена позиција, односно таа моторика на главата и вратот колку е усвоено држењето на главата и вратот на една права позиција, затоа што ако рамнотежата на главата и вратот се уште не е воспоставена, бебето не е комплетно спремно да почне да седнува во столче хранилка и да јаде. Би сакала да обрнам внимание на тоа да треба сепак стручно лице да ги надзира овие фази на развој на бебето и да процени кој е моментот кога е пожелно бебето да го седнеме на столче хранилка и да почнеме да го храниме, а посебно да го храниме со парченце и со цврста храна. Значи, сепак апелот е да бебињата во овој период на растот во првите 6 месеци се редовно контролирани и нивната психомоторна зрелост е редовно проценувана, за да може да ја почнеме исхраната. Докторке, некои родители им даваат храна на бебињата во полулежачка положба во релаксаторите. Дали ова прифатливо? Постои ли ризик? Тоа ќе беше втората работа што сакав да ја кажам, освен способноста бебето да седне под агол од 90 степени и да ја држи главата исправено, односно главата да ја следи телесната осовина при исправување и подседнување на бебето. Следната работа што сакав да ја кажам е интересот што бебето го пројавува кога ќе седнете да јадете, значи колку посегнува по храната, колку ве гледа кога седнувате на маса да јадете. Во однос на тоа дали бебето треба да се храни во релаксатори или полулежечки, одговорот е сепак не. Бебето не треба да се храни подлегнато во таква некоја косина на коса позиција, туку треба да го седнеме во столче хранилка. Секогаш советуваме да
да бебето е во столче хранилка. Сега, кога ќе биде малце над 6 месеци, треба да ги допира нозете доле и да биде потаколо 90 степени исправеноста на грбот на бебето, 90 степени со над коленицата и 90 степени со под коленицата. Значи да биде седнато, бидејќи рефлексите за кашлање, рефлексот за гадење, рефлексот, сите рефлекси му се, да речам, поспремни кога бебето ќе биде седнато во столче хранилка и во позиција на 90 степени, а не подлегнато во релаксатори хрането со лажиче. Традиционалниот начин на дохрана вклучува блендирана или пак пасирана храна и употреба на лажичка, но тука се и модерните трендови, како што е baby led weaning, односно хранење на бебето самостојно со парченца храна. Што вие препорачувате како педијатар? Да. Препораките околу хранењето на бебињата се менуваат низ годиниве и ако беше строга границата да почнеме на 6 месеци да ги храниме бебињата што се на ексклузивно доење или оние кои што се на формула, а сега тој период веќе клизно се променува и веќе дефинираме период за започнување на дохрана меѓу 4-тиот и 6-тиот месец, така и препораките за тоа како да ги храниме бебињата и со која текстура и на кој начин и дали со лажиче и колку да имаат контакт со храната, и тие препораки веќе се менуваат. Може би тоа е поради тоа што гледаме повеќе случаи на невроразвојни пореметувања со годиниве. И овие невроразвојни пореметувања ги видовме и во поголем број во периодот на ковидот, кога бебињата, односно децата, беа изолирани и беа чувани некако позатворено и повеќе дома. Така да кај сите нас што работиме и раст и развој на дете до 1 година, но и понатака, педијатрите кои што се во превентива или педијатрите кои што работат и во болнички установи, но сепак водат вакви превентивни советувалишта, свесноста за се поголемиот број на невроразвојни нарушувања и заостанувања е поголема. Со тоа и свесноста за тоа дека нешто треба да направиме уште од најраната возраст, во тоа како ги советуваме и ги подготвуваме родителите каде да не ги прават големите грешки кои што се уште ги гледаме на нашето подрачје. А најголемите грешки што ги гледаме во хранењето е преблендирана, премиксирана, препасирана храна која што се дава во одредена само конзистенција, во која што бебето ниту не може сензорно да се стимулира ниту преку шаките, како орган во кој што има најмногу нервни завршитоци и преку кој што сензорната стимулација е најдобра. Значи, бебето не може да фати парче банана или парче морков или парче брокула, туку јаде кашички. Кашичките се со иста текстура, со слична боја, немаат определени форми, така да таа сензорна стимулација и преку шаките, и преку оралната шуплина е помала отколку кај децата кои што ќе ги учиме да јадат парченца или овој метод што го зборуваше Кате пред малку, тоа е baby led weaning хранењето. Така да јас секако мислам мојот личен став базиран на тоа што се последните препораки на европските и америчките здруженија е сепак бебето во услови кога ќе се процени дека неговата невроразвојна фаза е добра и е соодветна, сепак да се почне да се храни самостојно со раце. Но дали првата храна да биде веднаш парченца, тоа е кај мене се уште двојба. Двојба е и по релевантните здруженија, дали веднаш да се почне само со парчиња или да се понуди комбинирано парчиња со кашичка или да се понуди прво кашичка за да го адаптираме, а потоа да понудиме храна на парчиња. Тука е сега ми се чини, тука е сега уметноста да се процени кој за што е спремен и кај кој дете кога можеме да почнеме. Затоа што пак ја кажам, не секој дете препораките за baby led weaning да во ред ќе ги офата 90 до 95% од децата, но останатите проценти нема да ги офатат поради развојот посебен на тие деца, но секако и поради спремноста на семејството да така настапи, бидејќи освен што бебето треба да биде спремно да го храниме така со парченца или со baby led weaning родителите треба да биде подготвено и целото семејство, бидејќи вистина во основа тие што се најважни и што треба да го научат бебето како треба
да се однесува, мислам, од сето тоа како треба да биде подготвена изборот на храната, колку треба да биде мека, како треба да биде исечена или сервирана или поставена и која храна и во која форма и која големина треба да биде понудена во кој период од развојот на бебето, треба да бидат информирани, треба да бидат спремни и родителите и децата. Сега тоа е тоа на што работиме и сакам да ги поттикнам и колегите и родителите да работат. Значи во суштина прво да бидеме добро обучени што е тоа што ќе му понудиме на бебето ако бебето јаде храна во кашички, а што е тоа што ќе му понудиме и што ќе значи тоа ако ние се подготвиме уште во 4-тиот месец, ги изгледаме видеата, одиме на обуките и сите тие работи ги исчитаме, сме подготвени ние за да видиме што ќе биде во суштина бенефитот од тоа ако ние рано воведеме самостојно хранење на бебињата со прсти. И тоа што им кажувам на младите родители кои што се исплашени и кои што треба да почнат да се подготвуваат за воведување на храна, околу тоа хранење со парченца и околу тоа дека бебето може да се загрцне или да се задави или нешто да му се случи, им кажувам дека во на нашите простори од секогаш постоело дај му на бебето корка лепче да вежба. Бебето со корката лепче вежба моторички вештини, вежба координативни проби, вежба прво груба, а после тоа и фина моторика, оној пинцетен фат што го зборуваме, фатот со двата прсти. Значи бебето кога ќе му се понуди нешто цврсто да фати, треба да искоординира раката со окото каде е тоа што треба да се земе, како треба да се постави во устата, а потоа и џвакањето и мелењето на храната низ устната празнина, потоа и голтањето, така да на овие простори секогаш се давало парче лепче, корка, што бебето ќе ја фаќа, па ќе ја принесува кон устата, па ќе пробува да исмука нешто од неа во почетокот, а потоа и да џвакне и да голтне. Така да Baby Led Weaning може би не е комплетно изумено од надвор, има и кај нас делови што биле и искуства што биле стимулирани претходно. Ќе ги поканим и гледачите да се вклучат со нивни прашања доколку сакаат. Телефонскиот број на телевизија Тилма е испишан на екранот, почитувани, емисијата е контактна. Расте ли бројот на родители што се заинтересирани нивните деца да ги хранат на ваков начин? Да, секако. Мислам дека младите родители се луѓе кои што читаат многу и кои што сакаат да ги слушнат и другите страни, не се толку да мора да доминира тој традиционален начин на хранење, ако убаво им се пристапи, ако им се објасни дека кои се предностите во хранењето, во брзото поминување на пасирана храна, а потоа и храна на парченца, родителите се приемчиви да ги слушнат тие работи, родителите се заинтересирани, секако треба да бидат спремни од аспект на тоа дека треба да посветат поголемо време, повеќе време за да се обучат, а потоа за да ја подготват така храната и да бидат спремни дека во суштина хранењето на бебето не е чин во кој што ние треба да го наполниме бебето со храна, да го седнеме пред некој екран и да му дадеме се што ќе замислиме да му дадеме или се што сме припремиле како кашичка, туку да сватат дека хранењето е инвестиција, учењето за хранење е инвестиција понатаму во здравите прехранбени навики, односно да научиме дека бебето треба да научи да јаде сите групи на намирници, да јаде толку колку што е гладно, а не толку колку што има во чинивчето. И да му дадеме на бебето едноставно избор, да одбере што ќе јаде прво од тањирчето, што ќе јаде второ. Секогаш мислам, мачното за родителите е тоа што во овој метод на хранење они треба да смислат како треба да изгледа тацната, колку таа треба да биде шарена, колку треба да има различни форми, колку треба да има различни бои. И јас им кажувам на младите родители во амбуланта секогаш дека и тие кога ќе седнат на маса да ручаат или да вечераат, сакаат масата да биде убаво сервирана. Таа прво треба да биде убава за око, а после тоа да биде убава на вкус. Така и бебето сака тацната пред него да биде интересно сервирана, да бидат тоа различни форми, различни бои, различни големини во кои што тоа ќе пробува, ќе експериментира и ќе учи. Значи хранењето е нешто што ќе го подобри психомоторниот развој на бебето и на понатаму на детето, што ќе направи добри прехранбени навики за да не дојдат после на година и пол или на 2 години во амбулантите и да кажат ова дете јаде само тост, ова дете јаде само
чипс или Неколку јаде само продукти. пржени компири, да. Дајте сега чаре, нешто да направиме, да му се даде на ова дете нешто, да почне сега да јаде, За ние апетит. сме веќе загрижени, зашто детето не ги јаде другите намирници. Значи, учењето како да го научиме бебето да јаде и самиот процес на воведување на исхраната е инвестиција во здрава исхрана на детето, во здрав психомоторен развој, а секако и во делот на превенција на алергии. Тоа е следната работа зашто рано да се воведе храна. Ќе продискутираме и за тоа само уште едно прашање во однос на овој метод на дохрана. Родителите понекогаш прашуваат како бебето ќе џвака кога нема заби. Да, во суштина бебето не џвака само со забите, туку со целата вилица, тоа ја притиска и ја гмечи храната, а секако, мислам, користејќи ги мускулите на устата и на јазикот, тоа ја сомелува, ја притиска и на тој начин ја обработува, ја навлажнува храната за да може да ја голтне храната. Така да имањето на заби не е неопходен предуслов за бебето да го седнеме, да јаде вака храна која што ќе биде подготвена за да јаде бебето со прсти. Секако, мислам, ги стимулираме родителите да и кога ќе почнат да јадат храна со парченца или дури и да е комбинирана двоврсна исхраната, дел од храната да биде во кашичка, а дел да биде вака сервирана со парченца, сепак кога ќе ги седнат на столчена хранилка да вежбаат, има еден едноставен метод во кој што они ја вежбаат фината моторика, значи во почетокот они учат груба моторика, примитивни обиди за лазење, грубо фаќање, во почетокот фаќаат само предмети кои што ќе се допрени до шаката, потоа можат шаката на кратка дистанца да ја кренат за да фатат предметче, затоа се нервираат кога ќе ги ставиме оние играчки што се на статив околу нив, кога не можат да фатат нешто, значи не е добра координацијата и е грубата моторика, за да ја вежбаат фината моторика, за да може да го прават пинцетниот фат. Советуваме да на столче хранилка лепиме онакви стикерчиња кои што се во големина на прсте, кои што се со различна боја и го учиме бебето во суштина да фаќа со прсти. Кога ќе фати фаќањето со прсти е во суштина развој на таа фина моторика кога бебето е поспремно да јаде и по мали парчиња. Родителите се заинтересирани, имаат достап до многу информации, од тие треба да ги селектираат оние што се вистинските и што се точните, но секако тука се нивните педиатри кои што го следат растот и развојот на детето. Педиатрите не се само доктори за болести, тие се докторите кои што во суштина треба да ги направат здравите животни навики кај бебињата. Адекватна исхрана, многу вежбање за добар психомоторен развој, адекватен сон, многу надвор и многу љубов. И многу љубов. Имаме гледачи, ќе ги вклучиме во програма да ги слушнеме нивните прашања. Добар ден. Ало, добар ден. Повелете. Сакам да ја прашам докторката, од која возраст може да му се даде на бебенце, детенце, свежо морковче или јаболче, неварени, значи во свежа форма? И од кога треба да се почне бебето да јаде, детето да јаде со лажичка само? Така, добро. Ви благодарам за вклучувањето во програма, повелете. Да. Лажичка само може да почнеме и на 6 месеци. Овие лажички што ги покажа Кате пред мене, така, мислам дека е тука лажичката, така. Да. Овие лажички се малите лажички за бебиња. Во суштина се препорачува и кога ќе се почне со хранење да имаме 3 лажички барем на оптек и да имаме во едната лажичка да ставиме малце пасирана храна да ја подадеме, бебето да ја фати, тоа е грубото фаќање, колку ќе лапне, колку ќе успее да погоди да принесе кон устата, па да ја понудиме втората лажичка, ние да ја спремиме третата, така да циркулираат всушност лажичињата со тоа да му понудиме на бебето да фати лажиче. Тоа е ако подготвуваме ваква храна која што не е кашичка, со кашастата храна потешко ќе оди ова со лажичињата и секако треба да биде бебето, па ќе кажам на стадиум на развој да оно соработува убаво за да може да го учиме да јаде вака со лажиче, остатокот би било кашичка. Значи бебето ќе може да јаде по цврста храна, дури од кога ќе биде комплетно способно, ќе има веќе заби, значи за неварен морков и за тврдо јаболко, веќе треба да има заби и развојот да му е адекватен, да може да седи вака убаво исправено, тоа секако не пред 9-тиот месец. Уште еден гледач ке вклучиме. Добар ден. Добар ден. Повелете.
Поздрав до емисијата. Ви благодарам. Ово мислам не се работи за бебе, малце поголемо дете, но јас сум баба и се малце не секирам. Се работи дете од 7 години, што од малечко не сака да јаде нити овоше, нити зеленчу. Како можеме да направиме нешто, мислам, да ни каже докторката. Так, што да се преземе за да се променат неговите навики во исхраната, што е исклучително тешко. Ви благодарам за вклучувањето во програма. Што можете да советувате, докторке? Често имаме вакви прашања, значи има деца кои што се picky eater, кои што јаде само 2-3 работи и не сака да пробува нови работи и постојано јаде иста текстура и ист тип на храна. Повторно ќе кажам, кога веќе сме стигнале, мислам, учењето за хранење е дел од првата година на животот на бебето или нешто после првата година. Тогаш ги правиме сите прехранбени навики. Тоа што се греши во првата година и потоа се реперкуира понатаму како лоши навики во исхраната и како лоша исхрана, тоа е да тоа кога ќе седнеме и сервираме одреден тип на храна, например брокула, и бебето не го сака на прва вкусот на брокулата, многу брзо се даваат алтернативи и се попушта во тоа нејадење на определен вкус. Мислам, некогаш треба 50 обиди да имаме, за да на крај бебето го прифати вкусот на тоа што е сервирано. Значи, треба да бидеме упорни и настојчиви, за да не даваме алтернативи, да бебето го јаде тоа што го сака. Сега, различни техники на тоа обучување на детето да ја прифати различната храна. Некогаш ќе ја понудиме брокулата сервирана со морков, бидејќи морковот го сака повеќе, или ќе ја понудиме со некакви намази, со некакви дипинзи, со нешто што ќе го модифицира вкусот во кое што повторно ќе се обидеме да не правиме алтернативи на прифаќање и на одбивање. Не во секој момент децата се спремни да прифатат определена храна, не во секој период од денот се спремни, некогаш се погладни, некогаш не се. Некогаш имаат никнење на заби кое што им попречува во воведувањето на храната, некогаш имаат актуелни инфекции кои што поради секретот во дишното стебло го невозможуваат тоа хранење. А некогаш едноставно родителите од страв дека бебето ќе ослабне, дека наследното мерење ќе биде нема да ги достигне оние скокови во развојот, односно она тежина, телесна маса која што е предвидена, па тука родителите се плашат зошто е тоа така и некогаш не се доволно упорни во ова воведување на храната и се даваат алтернативи, па се дава и алтернатива со млекото. Ке пробаме 2 лажичиња од некоја нова храна и бебето тоа ќе го исплука или нема да го сака или ќе го поврати или било каков случај. И како алтернатива на тоа заменски ќе понудиме млеко, сепак да пие некакви калории, сепак да приме нешто, колку да не биде гладно. И тука се прават јазовите во тоа што сакаме да постигнеме, а што во суштина правиме од стравот дека бебето ќе биде недонајадено или дека тежината нема да му биде адекватна и потоа ги пропуштаме оној златен период во кој што треба да го научиме да јаде се што треба да го научиме. Во секој случај, една од препораките е да не даваме ништо како субституција. Сок, грицки, сето она што ги заситува децата кога се бебиња, тоа е млекото, но понатака тоа е пиење на сокови, тоа е јадење на онаа храна која што тие би ја одбрале, но не е нутритивно богата, не е калориски богата, не е работата само да прими храна која што е во обем или е во количина, туку е во нутритивната вредност на намирниците и во калориската вредност на намирниците. Така да некогаш и кога ќе го одбие ручекот, например, ручекот е денес грашок, така, ќе го одбие ручекот, ќе го понудиме истото за 3 часа и нема да дадеме алтернатива да се јаде нешто што ќе биде поприфатливо за детето. Мислам, настојчивоста и упорноста во хранењето е единствената работа што всушност може да направи некаква промена и некаква разлика. Секако ќе оставам малку од стапница
за децата кои што имаат определени потешкоти или отстапувања во развојот, тука работите не се секогаш толку чисти и затоа секогаш советот е да се процени детето, да се процени нивото на развој на детето и дали некаде во некоја област треба нешто малку повеќе да стимулираме или да работиме, за да малку и тој процес го подобриме и после тоа да работиме поупорно и на работите околу хранењето. Имаме уште еден гледач, не знам дали ќе имаме време за негово вклучување, ајде да се обидеме. Добар ден. Добар ден. Добар ден за следниот гледач во денешната емисија. Ало, добар ден. Добар ден, само ќе ве замолам што поконцизно да го поставите прашањето, бидејќи имаме навистина малку време до крајот на денешната емисија. Повелете. Дали кај 2,5 годишно дете може да се променат навиките од кашички на baby led weaning и бидејќи детево не сака да допира храна, кога е во кашеста форма се гади. Толку. Имате ли подпрашање? Бебето не сака кашеста храна? Не, јаде кашеста храна. Бебето јаде кашеста храна, но вие Ако се сакате да извалка- преминете? Ако се извалка, му пречи. Значи не сака да допира. Аха, не сака да допира храната воопшто. А вие сакате да преминете кон baby На led weaning? парчиња. Да. Да. Добро, ви благодарам за вклучувањето во програма. Повелете. Да, кога и постојат деца кои што не сакаат да допираат храна или не сакаат да се прљаат никаде, ниту на рацете, ниту на лицето со храна, така да тогаш храната што ја подготвуваме би требала да биде вака или да биде со лушпа, или да биде заштитена во еден дел, па да ја понудиме. Ако е причината само тоа дека не сака детето да се прља, тогаш на некаков начин да ја заштитиме храната во еден дел, па да ја понудиме така заштитена, бидејќи ова не е мало бебе, туку е 2,5 годишно дете, така разбрав, нели? Јас не разбрав добро на почетокот, не се слушаше. Јас, не можев да разберам дали е тоа до Дали си првата уште година, гледачката на но линија? мислам дека рече гледачката дека се работи за 2,5 годишно дете, така да тоа е веќе поголемко дете што не сака да допира храна. Се надевам дека тоа е само моментот на испрлјувањето и дека тој момент го решаваме вака на начин на кој што тоа нема да дојде во контакт со храната, со нешто ќе го маскираме долниот дел на храната кое што треба да дојде во рака и тоа дете веќе треба да јаде и со лажица на 2,5 години, треба да користи и лажиче и вилушка, не сум точно сигурна сега За возраста, така не разбравме. и за развојната проценка кај ова дете. Имаме многу малку време до крај, само да ве прашам накратко кога да се внесат најсилните алергени во исхраната на бебето. Освен тоа што, значи, сакам уште еднаш да скренам акцент на тоа зошто да почнеме да ги храниме рано децата, значи околу тоа да направиме здрави навики со добра нутритивна вредност на храната, со добра калориска вредност, со добро рано воведување на различни конзистенции и материјали кои што ќе ги стимулираат децата. Следната ставка, освен што нутритивно ќе го научиме како да јаде и ќе има добра нутритивна вредност храната, ќе помогне во психомоторниот развој, е вториот дел на детето. Третиот дел е раното воведување на алергените, кои што ќе спречи алергии во подоцнежната возраст на детето, но и кај во препораките. адолтскот. Порано се велеше што подоцна, сега се вели што порано. Сега се вели што порано, така да здруженијата се на тоа да се воведат алергените на 6 месеци, а во некои препораки и помеѓу 4-тиот и 6-тиот месец, значи тоа е навистина рано воведување на сите алергени, бидејќи новите студии покажуваат дека колку порано ќе ги воведеме алергените во исхраната на бебето, бебето се хипосензибилизира на тој тип на алергени и понатака се ризиците за алергии помали. Значи раното воведување на алергените не значи дека оно треба да изеде едно чинивче јагоди. Тоа рано воведување на алергени е воведување во мали количини и не заедно едниот со другиот, но сепак препораките се да до крајот на првата година да се пробаат сите алергени, значи сите
како да кажам, црвени мали плодови во кои што се јагоди, малини, капини и тоа, да се пробаат сите цитрусни овоштија, да се пробаат сите јаткасти плодови. Јаткастите плодови се разбира во форма на путери, не во цели јаткасти плодови, туку путер од лешници, кикирики, бадеми, сите тие да се воведат по мала количина во храната што ја јаде бебето, но сепак организмот на детето да се запознае рано со алергените. Така да, има школи кои што викаат на 6 месеци почнете со сите алергени веднаш. Значи веднаш на 6. Месо, јајце, житарка, не само овошја и зеленчуци. Школи за хранење има повеќе, препораки за хранење има повеќе. Различни, така. Всушност, како да кажам, способноста е да се одбере адекватното за детето. Јас сум за тоа дека треба да ги следиме сите релевантни препораки околу исхраната, на сите релевантни здруженија. Најблиску на нас е Европското здружение за нутриција, ЕСПЕГАН, каде што гледаме да присуствуваме и да ги видиме ставовите. Значи, рано воведување, но сепак да се има во предвид алерголошката основа на детето и на семејството и некакви модификации во однос на тоа. Сепак мора да го гледате детето како индивидуа, не строго да се држите до бројките во протоколите. Сепак индивидуалниот пристап мора да биде застапен и во проценката на психомоторната спремност и во проценката на алерголошката основа на детето и на семејството. Доктор, ке ви благодарам многу за вашето гостување во денешното издание на магазинот за родителство 0+ месеци. Еве имавме можност да научиме нешто ново. Благодарам за можноста да вака малце ги раздвижиме работите и да одиме малце понапред, се за доброто на децата и на идните генерации. Така. Ви благодарам уште една за гостувањето, а ким се заблагодарам и на гледачите што и денеска не следеа со внимание. Почитувани, ви посакувам пријатен ден.